Застапниците на бугарската историографија и пропаганда во врска со постоењето на македонската нација главно застапуваат две стојалишта. И тоа, македонската нација не постои, македонците се бугари. Македонската нација денеска постои, но македонците имаат бугарски етнички корен, што значи дека македонците порано биле бугари. Заедничко кај обете стојалишта е наводното бугарско етничко потекло на денешната македонска нација. За да утврдиме најлесно, дали македонците и бугарите имаат или немаат заеднички етнички корен, ќе ја повикаме на помош етногенезата. Пред се ќе ја разгледаме етногенезата на бугарската нација, па потоа ќе утврдиме дали овие две нации имаат заедничко потекло или не. Но пред тоа да одговориме на прашањето, зошто ја земаме етногенезата, т.е. етничкото создавање на нацијата, а не некој друг параметар во утврдувањето на етничкото потекло на една нација. Застапниците на бугарската пропаганда и историографија во своите тврдења дека македонците наводно порано биле или денес се бугари, како фундаментален аргумент го користат декларирањето на поотделни етнички македонци кои поради едни или други причини себе си навистина се декларирале и како бугари. Значи, декларирањето на поотделни етнички македонци како бугари се третира како единствен параметар во утврдувањето на наводното бугарско етничко потекло на македонската нација. Но дали навистина декларирањето на поединци воопшто може да представува единствен параметар во утврдувањето на етничкото потекло на една нација? Одговорот најенергично гласи не. Декларирањето е релативна категорија, за разлика од етногенезата, која е апсолутна. Еве и неколку примери во подкрепа на ова. Да земеме, на пример, еден етнички јапонец, роден од мајка и татко етнички јапонци. Тој јапонец може различно да се декларира себе си и тоа по неколку пати во текот на својот живот. Така, на пример, тој првин може себе си да се декларира како англичанец, потоа може да му текне да се декларира како филипинец, па како индијанец, романец, еским, араб и слично. Но тоа не значи дека во согласно со своето декларирање, постојано ќе си го менува своето етничко потекло. Како и да се декларира себе си, тој до крајот на својот живот ќе си остане етнички јапонец, бидејќи такво е неговото етногенетско потекло. На последниот попис на население во Хрватска, одржан во времето на Југославија, неколкумина Хрвати во шега или заради искажување на одредено незадоволство, инсистирале во пописната листа да бидат запишани како бушмани, припадници на африканско племе од Јужна Африка. Се разбира дека желбата им била исполнета, со што им биле задоволени човековите права себе си национално да се декларираат онака како што ќе посакаат. Но зарем тоа значи дека тие преку таквото декларирање автоматски си го сменила и своето етничко потекло? Тоест дека овие Хрвати преку ноки на вистина добиле потемна боја на кожата и се престориле во етнички бушмани? Не само што наведените Хрвати себе си решиле национално да се декларираат како бушмани, туку така можеле да бидат нарекувани од страна на други луѓе, нивни соседи, пријатели, роднини и слично. Тоа исто така не значи дека тие и на вистина се етнички бушмани. Впрочем, доколку декларирањето на поединци и на вистина би го одредувало етничкото потекло на една нација, тогаш да ја споменеме многу веројатната трагикомична предпоставка дека денес голем дел од припадниците на сиромашните земји од Африка и Азија себе си национално ќе се декларираат како етнички швегени со цел да добијат работа во Шведска или да бараат од шведската влада да ги финансира додека да најдат работа, како и да им обезбеди место за живеење во Шведска. Но такво нешто не може да се случи, а причината е токму во етногенезата. Етничкиот етиопијанец, колку и да се декларира како етнички швегјанец, никогаш не може да биде тоа, бидејќи неговата етногенеза е различна од етногенезата на етничкиот швегјанец. Во контекст на ова, ќе ги споменеме и дел од македонските преродбеници од 19 век, Парличев, Миладиновци и други. Некои од нив, поради неинформираност, отправи себе си се декларирале како грци, а потоа како бугари. Па зарем тоа значи дека тие прво биле етнички грци, а потоа преку ног се просториле во етнички бугари? Бројни вакви случаи има и во бугарската историја, но денешната бугарска пропаганда молчи за нив.
Така, например, еден од првите бугарски природбеници, Васил Априлов, роден во 1789 година во Габрово, исто така себе си од првин се декларирал како грк, се додека во 1831 година не се запознал со делата на рускиот богорофил Венелин, пошто наеднаш почнал да се декларира како бугарин. Впрочем, дури и во 19. век, голем број жители на Бугарија воопшто не знаеле каква е нивната етничка припадност и за ова постојат бројни докази. Така, например, англискиот патеписец Вилиам Майкмал во 1818 година, откако посетил неколку градови на територијата на денешна Бугарија, сосема јасно запишал дека припадниците на тамошното население себе си се декларирале како срби. Овој патеписец го посетил и селото Хевица, денешен Любимец, близу Хасково, и таму повторно запишал дека населението е српско. Дека на територијата на Бугарија живеат Срби, тврдел и истакнатиот француски дипломат Бузбек, кој дури два пати престојувал во Бугарија. Довија сознание и тој дошел врз основа на разговорите со тамошното население кое себе си се декларирало како српско. Како Срби себе си се декларирале и истакнати жители на Бугарија. Еден од нив бил Јован Рајко од Видин, кој не само што тврдел дека во Бугарија живеат Срби, туку и самиот оставил значајни дела за српската историја. Исте и случајот со Никола Пашик од Тетевен, кој исто така се декларирал како Србин, па и тој оставил значајни дела за српската историја. Имало и бројни бугари што себе си се декларирале како грци, а така биле третирани од страна на странски патеписци. Патеписецот Адам Нил во 1805-та запишал дека во Разград живеат само грци, евреи и турци, ни трага од бугарите. Джон Галт, кој во 1811-та ја посетил Софија, исто така запишал дека таму живеат грци. Познати бугарски интелектуалци во тоа време себе се декларирале како грци, а некои од нив ја ширеле и грчката писменост низ Бугарија. Некои од нив се Деметриус Александридес, лекар од Трново, кој ја превел на грчки историјата на Грција, Анастасиус Георгијадес од Пловдив, кој преведувал медицински книги на грчки, Никола Савов, интелектуалец од Трново, кој сиот живот се декларирал како грк, Стефан и Александар Богороди од Котел, кои биле службеници во турската администрација, а себе си се декларирале како грци, и многу други. За декларирањето на огромен број бугари како грци пишували и тогашните историчари Голубински од Русија, Друмев, Шишманов и други. Тие забележале дека прифаќањето на грчкото етничко потекло од страна на населението во Бугарија било масовна и доброволна појава. Постојат и други називи за жителите на Бугарија низ историјата. Па доколку етничката припадност на еден народ се определува врз основа на себе декларирањето на поединци од тој народ, тогаш треба ли да се заклучи дека денешните жители на Бугарија порано биле етнички Срби или етнички Грци? Да заклучиме дека етногенезата е апсолутниот и единствен параметар што го одредува етничкото потекло на една нација и ги детерминира карактеристиките на таа нација. Ниту декларирањето на поединци, ниту нарекувањето со други инакви имења на припадниците од таа нација, ниту имањето или немањето на државотворна свест не можат да го детерминираат или да го променат етногенетското потекло на нацијата или на поединецот. Поради фактот што бугарската историографија и пропаганда тврдат дека наводно македонците имале бугарски етнички корени, во продолжение ќе покажеме како настанала денешната бугарска нација и тоа користејќи се исклучиво со бугарски и релевантни странски историски извори. Прв познат народ што живеел на територијата на денешна Бугарија биле тракийците. За тракийците се знае дека етнички и културно биле различни од своите соседни антички македонци кои претежно живееле на територијата на денешна Македонија. Еден од најистакнатите бугарски историчари на сите времиња, академик Димитар Ангелов, во својата книга «Создавањето на бугарската народност», објавена во Софија 1971 година, пишува дека тракийците живееле речиси исклучиво на територијата на денешна Бугарија. Тракийците се првото население во источните краеви на Балканскиот полуостров, а посебно на територијата на денешна Бугарија, за кое население постојат писмени податоци.
Не само Димитар Ангелов, туку и речи се сите бугарски историчари кои пишуваат за настанокот на денешната бугарска нација, своите дела ги почнуваат со тракийците како први познати жители на Бугарија и како еден од етникумите кои подоцна ќе го дадат својот крвен и културен прилог во создавањето на денешната бугарска нација. Значи, бугарската историографија, сосема оправдано, како нераскинлив дел од историјата на бугарската нација, ја смета и историјата на староседелците во Бугарија, тракийците. Ова значи дека бугарските историчари индиректно ја опишуваат Македонија и незиното население од бугарската етногенеза, бидејќи во Македонија тога живееле античките македонци, кои биле различен народ од тракийците и биле нивни први соседи. Во врска со ова, бугарскиот академик Ангелов пишува. Западни соседи на тракийците биле и редица македонски племиња, кои во првото илјадитие пред нашата ера населувале голем дел од денешна Македонија и кои во петиот век пред нашата ера создале една прилично силна држава, чиј прв владетел бил Пердика. Во однос на етничкото потекло на македонците постојат различни мислења. Некои истражувачи сметаат дека тие биле грци или сродни со грците, но поверојатно е да се прифати мислењето според кое тие биле самостоен етнос. Значи, денешните македонци немаат никаква етнокултурна врска со тракийците, кои пак според официјалната бугарска историографија биле еден од трите главни етникуми што ја создале денешната бугарска нација. Академик Ангелов пишува дека во времето на завладувањето на Балканскиот полуостров од страна на римјаните, бројот на тракийците во балканските земји изнесувал околу 900 илјади и дека најголемиот дел од нив живееле на територијата на денешна Бугарија. Односот помеѓу античките македонци како доминантни жители на Македонија и тракийците како доминантни жители на Бугарија во антиката бил турбулентен и се состоел од чести меѓусебни војни. Тракийците долго време биле завојувани од страна на македонците. Во книгата «Историја на Бугарија», објавена во Софија 1954 година, во првиот том на стран 28, подетално се опишани тракиско-македонски војни. Завојувачката дејност на македонците во времето на Филип II во нашите земји се развивала непосредно со известна колонизација и градежна дејност. Уште по смртта на Филип, неговиот син Александар Велики, пред да го почне походот на исток, бил принуден да ги смирува тракиските племиња во денешна северна Бугарија. Но ниту операциите на Александар во денешните бугарски земји не можеле трајно да го скршат отпорот на слободолюбивите тракийци против македонските завојувачи. Големото востание на тракийците против македонците било толку значено, што им дало сигнал и на грците да востанат против Македонија и им создало сериозни грижи на оние македонски военачалници на кои Александар им ја доверил воената администрација на своите балкански владенија. Продолжение на оваа книга е спомената бруталноста со која македонците владееле во окупираната од нив територија на денешна Бугарија. Бруталниот режим востановен и подржан во нашите земји од страна на Лизима, кој бил еден од генералите на Александар, ги направил македонските завојувачи уште поомразени не само сред домородното тракиско население, туку и сред грчките колонисти по крајбрежието на Тракија. Значи, не само што и овде античките македонци се јасно издвоени од грците, туку гледаме и дека помеѓу нив постоела голема омраза, а така било и помеѓу македонците и тракиците, како доминантни етикуми во Македонија и во Бугарија. Исто така видовме дека тогашните жители на Бугарија и на Грција одвај успеале да се ги освободат своите земји од окупацијата што им ја наметнале македонците. Во 6 век, за време на големата преселба на народите, на територијата на Бугарија, се појавуваат така наречените бугарски словени. Овде сме должни да објасниме дека терминот бугарски словени не е сосем адекватен, затоа што на територијата на Бугарија претежно се населил народот анти, иако имало и помал број словени. Но, непрецизниот термин бугарски словени, кој всушност се однесува на антите, случајно или не до денес се задржа кај добар дел од научната и поширока јавност.
За нив се знае дека биле 7 досега неидентификувани племиња и дека откако се појавиле на територијата на Бугарија, на брегу се населиле таму. По населувањето на антите на територијата на денешна Бугарија, по периодот на почетните непријателства, доаѓа до нивно сожителство и постепено етничко и културно мешање со староседелците тракијци. Откако почнало мешањето помеѓу така наречените бугарски словени, анти и староседелците тракијците, на историската сцена во Бугарија стапуваат бугарите. Но кој всушност биле бугарите? Да оставиме одговор на дел на овие прашања да дадат самите бугарски историчари. Ке почнеме со историчарот Евгений Владиков, чија книга «Графична историја на балканските народи», објавена во Софија 1992 година, се користеше и како училишно помагало по предметот «Историја во училиштата во Бугарија», што значи дека ова всушност е и став на официалната бугарска историографија. Овде читаме. Бугарите припаѓаат на поновите народи што се доселиле на Балканскиот полуостров околу 670 година на североисток од делтата на реката Дунав се појавуваат прабугарите кои се народ од турско потекло. Ги нарекуваме прабугари за да ги разликуваме од денешните бугари. Прататковината на прабугарите е Централна Азија. Тие се придвижуваат кон запад и создаваат голем воено-племенски сојуз наречен Голема Бугарија, на чело со ханот Кубрат, кој ги зазема земите помеѓу Азовското море и Северен Кавказ. Терминот прабугари не треба да се свати како нешто различно од терминот бугари. Напротив, така наречените прабугари себе си се сметали и изворно си се декларирале како бугари, а терминот прабугари им е наметнат во поново време од страна на бугарската наука со цел да се прави терминолошка разлика помеѓу нив и денешните бугари во национална смисла на зборот. Впрочем, во најново време, веќе некои бугарски историчари се залагаат за исфрлување на вештачкиот создаден термин прабугари и бараат негово заменување со адекватниот, изворниот термин «бугари». За да ги задоволиме едните и другите бугарски историчари, поради фактот што така наречените прабугари, вистинските бугари, дошле од нивната татковина Азија и имале турско-монголско потекло, во оваа емисија за нив претежно ќе го користиме терминот турко-монголски бугари, со цел да го задржиме вистинскиот термин за нивното етничко име – бугари наместо прабугари, но и да го потенцираме нивното потекло. Значи, припадниците на турко-монголското племе бугари представувале чист азиски етникум и тие својата прва држава Бугарија си ја создале во Азија. Подоцна, по сила на околностите, на крајот од 7 век, дел од бугарите биле принудени да дојдат во Европа и да се населат на територијата на денешна Бугарија, каде повторно формирале своја држава, откако онаа азиската им била уништена од хазарите. За етничкото потекло на турско-монголските бугари постојат бројни сведоштва и цитати од разни автори и публикации. Во интерес на просторот ќе наведеме само некој од нив. Во именикот на бугарските ханови, хуно-монголскиот водач Атила е опишан како прататко на бугарите. Овде Атила е сметан за директен крвен предок на првиот познат бугарски хан Кубрат и на турско-монголските бугари. За Атила и за неговите наследници бугари овде пишува дека во склад со азиската традиција имале бричени глави. Инаку именикот на бугарските ханови представува извонредно вредно историско дело кое е напишано во 8 век и тоа во времето на бугарскиот хан Аспарух, кој бил еден од синовите на хан Кубрат. Еден од најпознатите бугарски историчари, Васил Златарски, во својата книга «Историја на Българската држава през средните векови», објавена во Софија 1970 година, пишува. Првата историја на бугарите несомнено треба да ја бараме во историјата на оние средноазиски турски народи, кои се познати под заедничкото име Хуни. Во продолжение на својата книга, страница 153, професор Златарски ги дава и имињата на четирите, цитираме, хунобугарски орди, кои го сочинувале етничкото јадро на тогашните бугари. Нивните имиња се Купи Булгар, Тучи Булкар, Овхонтор Булкар и Чтар Булкар. Овде автоматски се поставува прашањето, зарем од овие хунобугарски орди настанала денешната македонска нација?
Во книгата «Формирање на староболгарската култура», објавена во Софија, 1977 година, авторот Станчо Ваклинов пишува: «Прабугарите биле турскојазичен народ, чија прататковина се наоѓа на далечниот исток, во срцето на Азија. Прабугарите представувале една целина со монголските и манџурските племиња». Во веќе споменатата книга «Образование на болгарската народност», академик Димитар Ангелов пишува дека дефинитивно е потврдено дека бугарите припаѓале во семејството на туркојазичните племиња и племенски групи, како на пример хуни, огузи, уйгури, хазари, печензи и други, и дека тие биле туркојазичен народ. По доаѓањето на турско-монголските бугари на територијата на денешна Бугарија во 681 година, за прв пат е создадена Европска Бугарија. За животот на турско-монголските бугари во нивната татковина Азија нема многу податоци. Се знае дека биле номади, односно скитници. Во 6 век, помеѓу Азовско море и Северен Кавказ, тие формирале своја држава, денес позната под името Голема Бугарија. На незиното чело бил турко-монголскиот бугарски хан Кубрат, меѓутоа постоењето на Голема Бугарија не траело долго. По смртта на Кубрат оваа држава била уништена од страна на хазарите. По распадот на Голема Бугарија, тројца од синовите на хан Кубрат тргнале на запад кон Европа, а останатите двајца си останале со дел од бугарите во Азија. Третиот по возраст син на Кубрат по име Аспарух се населил на територијата на денешна североисточна Бугарија. Откако ја поразил византиската војска во 681 година, ја формирал првата европска бугарска држава во која влегувале и така наречените бугарски словени, антите и тракиците, како староседелци. Главниот збор во ова така наречено прво бугарско царство го имале турко-монголските бугари, додека антите и тракиците имале подредена улога. Од родовите на турско-монголските бугари били и првите бугарски владетели, ханови на Бугарија: Аспарух, Тервел, Кардам, Комерси, Севар, Кормисош, Винех, Телец, Сабин, Умор, Токту, Паган, Диценг, Цок, Омуртак, Телерик и други. Етнички турко-монголски бугари, т.е. припадници на жолтата раса, били и познатите бугарски владетели Борис, Симеон и Петар, без разлика во христијанските имиња на последниве двајца, кои живееле и действувале во времето на светите браќа Кирил и Методи и на нивните ученици. Сите овие бугарски владетели имале монголски антрополошки карактеристики. Татко на Борис бил турко-монголскиот бугарски хан Пресијан, кој не знаел ниту збор од словенскиот јазик. Пресијан пак бил роден внук на турко-монголскиот бугарски хан Омуртак. И самиот Борис, кој од правиња носил титулата хан, а подоцна станал кнез, дури како возраст се научил да зборува словенски, а така било и со семејството на неговиот син Симеон. Денес, поедини бугарски историчари се обидуваат да докажат дека турко-монголските бугари наводно не припаѓале на жолтата раса. Тие ова го прават за да се обидат да ја покријат најголемата празнина и нелогичност во етногенезата на бугарскиот народ. Еве зашто се работи. Ако го прашате кој било денешен бугарин, да ви ги наброи првите бугарски владетели, тој ќе ви ги посочи токму турско-монголските бугарски ханови: Кубрат, Аспарух, Омуртак, Телец, Токту, Паган, Цок и други кои припаѓале на жолтата раса. Но овде веднаш се забележува една голема нелогичност. Најголем дел од денешните бугари припаѓаат на белата раса и како свои крвни предци третираат луѓе кои припаѓале на жолтата раса. Ова е помалку и смешно. Тоа е исто како кога некои етнички швегјани, припадници на белата раса, денес би прогласиле некој црнец од Африка за свој етнички предок. Значи, со целата почит кон сите раси и народи во светот, овде само укажуваме дека денешните жители на Бугарија, кои припаѓаат на белата раса, како своји крвни предци спомнуваат жители припадници на друга, во случајов жолта раса. Поради тоа, поедини бугарски историчари се обидуваат да докажат дека турко-монголските бугари не припаѓале на жолтата раса, но ваквите обиди немаат никаква основа. Нема никакво сомнение дека турко-монголските бугари, кои денес се признати како крвни предци на бугарската нација, припаѓале на жолтата раса.
Како прво, веќе наведовме историски податоци и тоа од бугарски извори, според кои бугарите биле монголско племе, а нивни далечен крвен предок бил хуно-монголскиот водач Атила. Како второ, овде се податоците од гробните наоди на турко-монголските бугари. Од нивните черепи јасно се гледа дека тие припагеле на жолтата раса. Во 1952 година, за време на археолошките ископувања близу Велики Преслав во североисточна Бугарија, т.е. во областа каде претежно биле населени турко-монголските бугари, откриен е гробот на извесен Мостич, кој бил војсководител за време на бугарските царови Симеон и неговиот син Петар. Врз основа на неговиот череп, од страна на познатиот бугарски антрополог и член на Бугарската академија на науките Јордан Јорданов, реконструиран е ликот на овој бугарски војсководител. Овде нападно се поставува прашањето, ова ли е предокот на денешните македонци? Вака ли изгледале крвните предци на денешните македонци? Потенцираме дека Мостич најверојатно бил најголемиот бугарски војсководител на сите времиња, ако се земе предвид фактот дека тој служел во времето на цар Симеон, кој исто така бил турко-монголски бугарин, во чие време првото бугарско царство го доживеало своето најголемо територијално проширување. Во 70-тите години на 20-тиот век, од страна на бугарскиот академик Јорданов, извршена е реконструкција на лицата и од други черепи на турко-монголски бугари, пронајдени во гробницата во Девна, кои таму биле погребани во 9-тиот век. Од овие черепи исто така јасно се гледа дека бугарите припагеле на жолтата раса. И повторно се поставува прашањето, ова ли се предците на денешните македонци? Како доказ дека турко-монголските бугари, кои денес се признати како први етнички предци на бугарската нација, припагале на жолтата раса, ќе ги споменеме и денешните татари кои живеат во Руската република Татарстан. Веќе споменавме дека дел од монголските бугари не заминале со хана Спарух кон Европа, туку си останале во Азија, на границата со Европа. Тие подоцна повторно основале своја држава позната под името Волшка Бугарија. Со текот на времето оваа држава пропаднала, а бугарското етничко име почнало да паѓа во заборав. Подоцна, русите, овој народ, почнале да го поистоветуваат со татарите, секако поради сродните антрополошки карактеристики помеѓу бугарите и татарите. Сите што имале монголски антрополошки карактеристики, за русите биле татари. Меѓутоа денес, среде татарите во Татарстан, постои преродбеничко движење, кое се вика Бугарски национален конгрес, основано во јуни 1990 година, чии членови инсистираат на тоа дека тие не се никак татари, туку дека се бугари, т.е. дека бугарите и татарите во Татарстан се ист народ. Делегација на Бугарскиот национален конгрес од Татарстан во август 2000 година направи официјална посета на Бугарија на покана од председателот Петар Стојанов. Татарскиот историчар Халиков во својата книга под наслов «Што сме ние, бугари или татари», објавена во Казан 1992 година, мощно и јасно ја опишува етничката врска помеѓу бугарите и татарите. Овој познат татарски историчар се смета за врвен експерт на етногенезата на денешните татари. Со целата почит кон денешните татари, кои се паметен и културен народ, овде повторно се наметнува прашањето, ако ние македонците, наводно сме ист народ со бугарите, испаѓа дека сме ист народ и со татарите, а тоа е бесмислено и да се помисли. На крајот ќе споменеме дека сериозните истражувачи во Бугарија денес се сосема свесни дека турско-монголските бугари припагеле на жолтата раса и од тој податок нема бегање. Пред неколку години во Бугарија е објавена поштенска марка, официјално издадена од Бугарската државна пошта со ликовите на двајцата први бугарски владетели, Кубрат и Аспарух. И во оваа илустрација тие се представени како хуни, т.е. монголи, па никако не можат да бидат крвни предци на денешните македонци.
Според официјалната бугарска историографија, денешната бугарска нација етногенетски е создадена од мешањето на староседелците тракици, словените анти кои се населиле во Бугарија во раниот среден век и турко-монголското племе бугари кои се населиле во североисточна Бугарија на крајот на 7-миот век и кои припаѓале на жолтата раса. Во поголем дел од современата бугарска историографија се смета дека овие три народи живееле во соживот, а потоа се измешале помеѓу себе, па така бил создаден денешниот бугарски народ. Но ваквите тврдења немаат логика. Како прво, постојат податоци за големи масакри што бугарите ги извршиле врз словените и тракиците на територијата на денешна Бугарија. Така, например, во четаларскиот запис од 9-тиот век јасно пишува дека бугарскиот хан Омуртак изјавил дека ќе ги убива словените се додека свети сонцето на небото и тече реката Тича. Во 763 година, поради внатрешните немири во бугарското ханство, според византискиот хроничар Теофан, голем број Словени, според некои проценки над 200.000 луѓе побегнале од паганска Бугарија и се населиле во Византија. Постојат и други сведоштва за теророт врз кој биле изложени Словените од страна на турско-монголските бугари. Исто било и со староседелците тракици. Во 809 година бугарскиот хан Крум извршил масакар врз околу 6000 жители во обсадениот град Средец, денешна Софија. Откако овој хан сватил дека нема да може да го заземе градот, им ветел на граѓаните на Средец, кои главно биле потомци на етничките тракици, дека ако му се предадат, ќе им дозволи слободно да заминат во другите краеви на Византија. Граѓаните, бидејќи имале недостиг од храна, го прифатиле овој услов и ги отвориле градските порти. Меѓутоа, веднаш штом влегле во Средец, турко-монголските бугари подмолно се нафрлиле врз населението и убиле околу 6000 души жители на Средец. Подоцна ханот Крум го обсадил и го зазеле тракискиот град Одрин, кој исто така го опљачкал, а тамошните тракици ги одвлекал преку Дунав, додека имотите им ги запленил. Поради сето ова, денес на вистина изгледа како црн хумор кога потомците на Словените и на тракиците во Бугарија се гордеат со етничкото име Бугари, име кое го носеле убиците на нивните предци. Конечно, ако турско-монголските бугари и на вистина се измешале со словените и со тракиците низ територијата на цела Бугарија, денешните бугари би имале антрополошки црти и на луѓе од жолтата раса, но знаеме дека тоа не е така. Впрочем, турко-монголските бугари никогаш масовно не се населиле на територијата на цела Бугарија, па тие не можат да бидат крвни предци на најголем дел од денешните бугари. Поради сите овие податоци, заклучокот е еден и единствен. Денешните жители на Бугарија, етнички во најголем процент се потомци на славниот антички народ тракици и на словените населени во Бугарија, но и на други народи со незначителен процент од крвта на турко-монголските бугари и тоа главно во североисточна Бугарија. Притоа, како јазик нова етничка мешавина се наметнал словенскиот, а како имење на топонимите во голема мера останале оние од традицијата на тракиците. Денес некои со недоверба гледаат на тврдењата од некои кругови во Бугарија дека водачот на рабоводетелското востание Спартак, кој бил родум од Тракија, е предок на денешните бугари. Но тоа е вистина. Во крвта на денешните бугари, во најголема мера, тече крвта на древните тракици на кои им припаѓал и Спартак, кој е многу поверојатен предок на денешните жители на Бугарија, отколку хан Кубрат. Впрочем, бугарскиот академик Димитар Ангелов наведува бројни тракиски лични имиња и други културни сегменти што останале до денес среде современите бугари. На крајот ќе ги споменеме истражувањата на ДНК поврзани со денешните бугари, а спроведени на Швајцарскиот институт за генетика и генеа. Според овие податоци, во крвта на секој денешен жител од Бугарија, просечно има најголем процент крв и гени од славните тракици, што представува недвосмислен доказ дека денешните жители на Бугарија во најголем дел не се никакви потомци на турко-монголските бугари, туку дека се потомци на еден од најстарите народи во Европа, тракиците. Од друга страна, главно во североисточна Бугарија, постојат луѓе со карактеристики на жолтата раса. Тие не сакаат ни да слушнат дека денешните бугари се словени или тракици и инсистираат на тоа дека денешните бугари се ист народ со татарите.
Во 30-те и 40-те години од 20-тиот век во Бугарија постоела националистичка организација под името Ратници за напредок на Българштината, начело со доктор Асен Кантарджиев, во која членувале над 130.000 бугари и во чиј статут пишувало дека современите бугари во најголема мера се директни потомци на турко-монголските бугари. Во нивниот статут пишува дека словените биле на пониско културно ниво од бугарите. Наспроти ваквото тврдење, во официјалната историја на Бугарската црква од авторот Станимир Станимиров, објавена во Софија во 1894 и 1925 година, пишува сосема спротивно. Верувале ли не овде дословно пишува дека турко-монголските бугари умствено биле позаостанати од словените? Значи некои бугари ги величале, а некои ги омаловажувале, ту монголските бугари, ту словените. И сето тоа во зависност од дневната политика. Кога Бугарија била блиска со Русите, тогаш бугарите станувале Словени. А кога била блиска со Германија и Хитлер, тогаш бугарите се престорувале во Хуни. По досега изнесените податоци сами по себе се дефинираат едногенетските разлики помеѓу македонците и бугарите. Еве само некој од нив. Античките македонци ја приложиле својата крв, култура, територија и национално име во македонската, но не во бугарската нација, бидејќи тие никогаш масовно не живееле во територијата на Бугарија. Како подкрепа на оваа вистина се и резултатите од ДНК анализата во врска со етничкото потекло на денешните македонци, кои се спроведени на веќе споменатиот Швајцарски институт за генетика и генеа. Според овие податоци, во просек секој денешен етнички македонец во најголем дел ги носи крвта и гените од античките македонци, што представува несоборлив доказ дека денешните македонци во најголем дел се потомци на античките македонци. Генетските истражувања во врска со потеклото на денешните македонци се спроведени и на одделот за имунологија и молекуларна биологија на Универзитетот Комплутенс од Мадрид, Шпанија. За таа цел, кај 172 етнички македонци биле проучени антигените од белите крвни клетки класа 1 и класа 2 ДНК, а резултатите од ова истражување се објавени во угледното данско медицинско списание Tissue Antigens во февруари 2001 година. Во заклучокот на ова истражување, откако е констатирано дека македонците припаѓаат на постарите медитерански народи, меѓу другото пишува, цитираме, македонците се еден од најдревните народи кои постои на Балканот. Изгледа долго пред доаѓањето на микенските грци, околу 2000 години пред Христа. Тракийците, како староседелци на Бугарија, го дале својот крвен и културен прилог во создавањето на бугарската, но не и на македонската нација. Голем број тракиски топоними, хидроними, лични имиња и други зборови до денес останале зачувани во бугарската, но не и во македонската култура. Турко-монголските бугари, како признати предци на денешната бугарска нација, исто така целосно отпаѓаат на етногенезата на денешните македонци. Турко-монголските бугари, т.е. вистинските бугари, никогаш масивно не се населиле во Македонија, што значи дека македонците и да сакаат не можат да бидат бугари, затоа што немаат бугарска крв и гени во себе. Некои бугарски историчари во врска со ова шпекулираат со податокот дека турко-монголскиот бугарин Кубер, кој бил уште еден син на хан Кубрат, во 7-миот век заедно со своето племе се населил во Македонија и дека денешните македонци наводно се негови потомци. Ваквото тврдење нема ни трошка вистина. Како прво, за доаѓањето на Кубер и на неговите турко-монголски бугари во Македонија, постои само едно единствено сведоштво во која јасно пишува дека Кубер и навистина дошол со своите бугари во Македонија, но набрагу потоа, доследни на својата номадска традиција, сите заедно си заминале од овде. Ова сведоштво представува изводок од средновековното дело «Чудесата на Свети Димитри Солунски». Овде читаме... И тој Кубер ја премина победоносно споменатата река Дунав со целиот споменат народ, кој беше со него, дојде во нашата земја и го завладеа керамиското поле. Тие, откако се населија таму, посакаа да се вратат во своите родни градови, главно бидејќи си ја беа зачувале православната вера. Едните во наш чуван од маченикот град Солун, другите пак во пресрекниот град и царица помеѓу градовите, а трети во другите градови на Тракија. На
кој дел од Македонија се однесува терминот керамисиско поле? Тешко е да се утврди. Бугарската историографија тврди дека тоа било битолското поле, иако не нуди никакви докази за тоа. Други пак тврдат дека керамисиското поле се однесува на околината на Штип. Ова значи дека турко-монголските бугари на Кубер привремено престојувале само во мал дел од Македонија, а не дека масовно ја населиле целата наша земја. Малкуте податоци за натамошната судбина на куберовите бугари неминовно сведочат за нивното заминување од Македонија. Во врска со ова, во својата книга «Македонија. Историја и политическа судба», објавена во Софија во 1994 година, под редакција на професор Петров, читаме дека куберовите бугари почнале да се населуваат во Солун, но оттаму биле натоварени во бродови испратени во Цариград. Во истата бугарска книга пишува дека на крајот на куберовите бугари биле населени во Епир, каде што постепено се претопиле во тамошното население. Сепак најсилниот доказ дека овие турко-монголски бугари воопшто не се измешале со македонците за време на нивниот краткотраен престој во Македонија се однесува на антрополошките карактеристики на денешните македонци. Куберовите турко-монголски бугари припаѓале на жолтата раса, па ако тие се измешале со македонците околу Штип, Прилеп или Битола, денешните староседелци Штипјани, Прилепчани, Битолчани би имале антрополошки карактеристики и на луѓе од жолтата раса. Но тоа секако не е така. Од илустрациите со ликовите на вистинските етнички турко-монголски бугари, јасно се гледа дека ниту еден денешен македонец, според антрополошките карактеристики, не личи на нив, со целата почит кон нив и кон нивната култура. Во македонскиот фолклор не постои ниту една народна творба посветена на кој да било бугарски хан, цар или каков бил друг турко-монголски бугарски бојар или кафхан во која од тие да се опишани како наши македонски. За разлика од нив, во македонскиот фолклор постојат бројни македонски народни творби посветени на античко-македонските цареви, во кои тие се опишани како историски владетели на денешните македонци. Добро знаеме дека фолклорот на секој народ има длабоки корени во етничкото минато на тој народ, па во тој контекст треба да се гледа и новие факти. Ниту едно од првите познати бугарски лични имиња, Кубер, Омуртак, Токту, Паган, Цок, Телец, Бадбајан, Котрак, Тервел, Кардам, Бутајл, Ермјер, Есхач, Имник, Избул, Окорсис, Осхун и слични на нив, денес ги нема среде македонците, додека бројни имиња што ги носеле античките македонци ги носат и денешните македонци. Првите бугарски ханови, т.е. најдлабоките официјално признати жили на етничкиот корен на денешна бугарска нација – Телец, Токту, Паган, Омуртак, Винех, Умор, Телерик, Кубрат и другите како нив, никако не може да бидат првите крвни предци на денешната македонска нација, затоа што добар дел од нив немале ни стапнато во Македонија, а некои од нив и жестоко војувале против македонското население. Првиот признат владетел на денешната бугарска нација, ханот Кубрат, не само што никогаш во животот немал ни слушнато за Македонија, туку тој немал ни стапнато во Европа, бидејќи сиот свој живот, исто како и неговите монголски предци, си живеал во својата татковина Азија. Значи надвор од думот е да се тврди дека овој хан е етнички предок на денешните македонци. Да го споменеме и фактот дека првите бугарски символи биле конска опашка која се веела закачена на копје наместо знаме и глава на вол која била символ на првиот бугарски грб. Ни за овие символи не постои никаква историска свеска и денешните македонци. Ниту еден македонец никогаш во својата историја не веел конска опашка кога одел да војува. Конската опашка, како знаме кај бугарите, била прифатена поради тоа што тие како номадско племе, додека живееле во Азија, главно се занимавале со одгледување коњи. Коњите за нив биле многу значајни. Тие со нив патували и војувале. И неслучајно името на најзначајниот бугари на сите времења, ханот Аспарух, етимиолошки значи коњ, поточно виорен коњ. За отстранување на конската опашка која со векови се веела на место знаме кај бугарите, прв се заложил дури турко-монголскиот бугарски кнез Борис и тоа како го примил христијанството. За разлика од бугарите, за македонците се знае дека од дамнина го чуваат споменот на древното 8-зрачно и 16-зрачно сонце.
Секој што ќе ја посети, која било македонска православна црква, манастир, галерија, каде има македонски средновековни и нововековни фрески или икони, може и самиот да се увери дека слични или исти представи на осумзрачното и на 16 зрачното античко македонско сонце се среќаваат на огромен број икони и фрески. И оваа појава останува за натамошни истражувања. За лавот исто така се знае дека представувал символ на античките македонци, кој останал до денес среде македонците. Постојат повеќе древни извори од тоа време кои зборуваат за војна и за непријателство помеѓу македонците и бугарите како два одделни етникума. Во продолжение ќе наведеме некој од нив. Првиот напад во Македонија од страна на турко-монголските бугари, проследен со пустошење на македонската земја, се случил во 539 година. Доказ ова е сведоштвото на историчарот Прокопи Кесариски, објавено во книгата «Христоматија по историја на Българија», објавено во Софија 1964 година. Овде, под наслов «Пробугарите го напаѓаат Балканскиот полуостров во 539 година», пишува: Голема хунска војска ја премина реката Истар и се нафрли врз цела Европа. Вакви работи се случуваа и порано, но никогаш како сега тие не му направија на народот толку многу и толкави големи злодел. Тие варвари опустошија се пред себе, почнувајќи од Јонскиот залив, па се до предградијата на Византион. Тие заседоа 32 крепости на Илирик, а го завладеаа и градот Касанда. Токму овде гледаме дека во овој документ турко-монголските бугари се наречени хуни. Тоа е поради фактот што во тогашните хунски напади на Европа активно учествувале и бугарите. Подоцна, кога турко-монголските бугари се населиле од Азија во денешна североисточна Бугарија, почнале непријателствата со околните народи, при што нередко страдала Македонија и нејзиното население. Еден од најзначајните документи што сведочат за војна помеѓу бугарите и македонските племиња представува пресијановиот надпис пронајден кај стариот град Филипи, северно од Кавала. Овој напис се однесува на привременото навлегување на бугарите во Македонија во 847 година. Од овој надпис децидно може да се заклучи дека бугарскиот хан Пресијан водел жестока војна против населението во Македонија, конкретно против племето Смолјани, кое тогаш живеело во југоисточна Македонија. Овој документ е објавен во книгата на Јордан Иванов, Български старини из Македонија, објавена во Софија во 1931 година и истиот гласи: Пресијан, поставениот од Бога кнез на многуте бугари, го испрати кафханот Истбол, откако му даде војска и бојлот и Чугру, и канот бојл Коловор, и кафханот против смолјаните. Споменатите термини Кајхан, Бојл и Кан ги представуваат највисоките воени чинови на бугарската војска од тоа време, што значи дека станувало збор за воен судир од поголеми размери. Главната причина за овој голем воен судир било тоа што припадниците на македонското словенско племе Смолјани подготвувале востание против Византија заради своето самостојување. Меѓутоа, овој обид им пропаднал токму поради ненадејниот напад од страна на турко-монголските бугари. Според житијето на монахот Григорий Декаполит, во оваа голема војна потоци крв течале како река, а целата околина била опожарена и помрачена. Академик Иванов пишува дека смолјаните живееле во југоисточна Македонија, а нивните населби биле распространети југозападно од Родопите по средната и долната област на реката Места. Практично, ова македонско племе тога живеело отприлика на територијата на денешната Пиринска и дел од Егејска Македонија. Ова значи дека бугарите во тоа време без војна не успеале да влезат дури на територијата на денешна Пиринска Македонија. Нема сомнение дека денешните пирински македонци во добар процент се потомци токму на смолјаните кои живееле на истата територија. Денес, мнозина пирински македонци се декларираат како бугари, иако токму бугарите своевремено војувале против нивните предци смолјани. Некои современи бугарски историчари ја фалсификуваат содржината на пресијановиот надпис, па зборот против го фалсификуваат со зборот кај. Тие тврдат дека наводно бугарите не војувале против смилјаните, туку отишле кај нив за да им помогнат во борбата против Византија. Но ова е ноторна лага.
Во оригиналниот пресијанов надпис, пренесен од книгата на бугарскиот академик Јордан Иванов, сосема јасно е запишан зборот против, што значи дека бугарите војувале против македонското племе Смолјани, за да ја помогнат на Византија, иако подоцна Византија не им се одолжила на бугарите, и ова секој може да го провери во оригиналниот текст на надписот. Ханот Пресијан подоцна бил заменет со својот син Борис, кој објавил војна на Византија, при што повторно пострадале Македонија и незиниот народ. Борис до 864 година и самиот ја носел азијатската титула хан, а потоа бил преименуван во кнез. И неговиот наследник и син, покрстениот цар Симеон, им нанесол многу страдања на македонците. Членовите на семејството на бугарскиот цар Симеон дома се зборувале на мајчиниот турко-бугарски јазик и тие допрва почнале да го учат словенскиот јазик. Постојат стравотни сведоштва за разурнувачките војни што Симеон ги водел на територија на Македонија, каде неговите војски уништувале се пред себе. Царигарскиот патриарх Никола Мистик за навлегувањето на бугарските војски во Македонија возбудено констатирал: Кога си припомнувам за толкавиот број разрушени храмови, манастири и домови, за убиените епископи, за силуваните девици, за измачуваните монаси, како можам да се надевам дека Бог ќе го заборави сето ова? За пустошењето од страна на војските на бугарскиот цар Симеон во Македонија, византискиот цар Лав Гјакон во својата историја запишал: Во месец септември, втор Индик, Симеон Бугаринот повторно настасил со својата војска против Цариград. Притоа ги опљачкал Тракија и Македонија, каде се опустошил и разурнал. Византискиот историчар Симеон Логотет за разурнувањето на Македонија од страна на бугарскиот цар Симеон напишал: Во месец септември, бугарскиот кнез Симеон со целата своја војска дојде до Цариград и притоа ги оплени Тракија и Македонија. Таму тие разурнаа и запалија се и ги исекоа овошките. Овде сами по себе се поставуваат прашањата: Чија земја уништувал туркомонголскиот бугарин со крстено име Симеон и чи жени си увале припадниците на неговите војски? Зарем тие си ги силувале собствените сонароднички доколку наводно македонците биле етнички бугари? Македонците страдале од бугарите во времето на така нареченото Второ бугарско царство. Посебно познат по несреките што му ги донел на македонското население, бил владетелот на оваа држава Калојан. За неговите злодела врз македонскиот народ, авторот Владислав Граматик напишал: И Калојан, при секоја враќање од борбите што ги водеше против ромеите, ја пустошеше македонската земја и извршуваше многу жестокости врз населението. За солништата им ги рушеше до теме, а многу народ одведе во пленство и го пресели преку Дунав. За несреките што цар Калојан им ги нанесол на македонците сведочи византискиот писател Никита Хонијат. Најправилно би било да се каже дека никогаш досека човечкото око не видело, ниту човечкото уво не слушнало, ниту пак нешто такво дошло до човековото срце, како што беше тоа што куманите и бугарите го направија за време на нивните налети. Големите познати и дотогаш многу населени градови, прекрасните села околу нив, уредно обработените полиња и ливади, цветните градини кои изобилуваа со плодови поради нивното напојување од околните рекички, високите дворци, преубавите уметнички созидани и насликани во разни бои палати, удобните бањи, натежнатите од плодови лозија, обилните со жетва ниви и илјадници други предмети. Сето тоа, откако населението беше истребено, стана живеалиште на ежови и диви животни. Ако некој можеше да фрли само еден поглед на сето тоа, исполнет со болка, ќе се удрше во градите и со солзи во очите, ќе кажеше дека го видел рушењето на Во мојот јазик не постојат такви изрази што ќе бидат достатни за детално и целосно набројување на сите нивни многубројни злодела. Така, овие варвари нема ниту мерка, ниту граница за својата нечовечност. И ова потресно сведоштво доволно зборува за тоа колку македонците и бугарите биле во наводници еден народ. Во врска со походот на Калојан во Македонија и во Тракија, византискиот писател Никифор Григора запишал:
македонските и тракиските градови беа целосно уништени, откако предходно доживеа многу несреќи, ту од латинците, ту од бугарите и скитите. Уште што ли не им направија на христијаните овие кравожедни народи? Во чудата на Свети Димитар, исто така постои сведоштво во врска со пустошењата на бугарскиот цар Калојан во Македонија. Тогаш владетел на бугарите бил Калојан. Тој, откако ја пребродил цела Македонија, ги опустошил сите области, до темел ги срушил основните крепости. Пљачкосу и го испустил и го преселил целото свое население покрај брегот на реката Дунав. Со еден збор го престорил во пустина секое место што го нападнал. Потоа тој незадржливо се упатил против Солун, заедно со својата војска, која била побројна од морскиот и која се состоела од бугари, кумани, татари и хазари. За пустошење на дел од македонската земја постојат византиски сведоштва и од времето на бугарскиот цар Михаел Шишман од околу средината на 13-тиот век. Така, например, хроничарот Георги Акрополит во својата хроника запишал: кога владетелот на бугарите научил дека императорот се наоѓа далеко, ја повикал сојузничката скитска војска и ја испратил против македонските области за да пљачкосува, а и за да ги исплашат ромеите. Доколку некој се обиде да забележи дека по терминот Македонија, овде не се подразбира денешна Македонија, туку византиска административна област Македонија, која во тоа време главно се наоѓала во Тракија, ќе одговориме дека во документите за бугарските средновековни пустошења во Македонија се спомнати делови од денешна Македонија, и тоа Халкидик, Серес, околината на Солун, Струма и други македонски места, а некои документи посебно се споменати Македонија и Тракија. Ова значи дека тогашните бугари ја уништувале територијата на денешна етничка Македонија. Подоцна, кога турците навлегле на Балканот во 14-тиот век, голема помош им пружиле бугарите, иако подоцна и самите настрадале од нив. Бугарскиот цар Иван Александар бил единствениот европски владетел што бил воен сојузник на турците во времето на нивните балкански освојувања. Во книгата «Историја на Бугарија», објавена во Софија во 1954 година, читаме: напредувањето на турците во Тракија ја направил уште поголема потребата за формирање на еден заеднички балкански фронт за борба против турците. За жал, ваков фронт дури и сега не бил создаден. Дури и обратно, во 1364 година помеѓу бугарите и византиците избувнал конфликт околу црноморските градови Поморје и Несебар. За да им се спротистави на византиците, Иван Александар се послужил со турски наемници и склучил сојуз со султанот Мурад. Тоа било голема грешка, која ги раздробила силите на балканските држави и им дозволила на завојуваните полесно да ги остварат своите планови. Потоа турците ја окупирале Македонија, откако предходно ги поразиле македонските феудалци кај Черномен близу реката Марица во 1371 година. И додека бугарите во времето на битката на Марица биле воени сојузници на турците, еве како се однесувале македонците во обидот си ја зачуваат слободата на својата земја. Во цитираната книга «Историја на Бугарија» се вели: во битката кај Черномен, турците започнале да настапуваат кон запад и навлегле во Македонија. На повеќе места, тие наишле на јуначки отпор од страна на населението, кое докрај се борело за заштита на своите родни огништа. Драстичен пример за својата храброст дале жителите на Битолто, кои долго ги одбивале непријателските одреди. Бугарите го раскинале војниот сојуз со Отоманската империја дури по смртта на Иван Александар, пошто и тие подпаднале од власта на турците. Сите досега изнесени податоци јасно зборуваат дека македонците никогаш немале и немаат бугарски етнички корени, затоа што никогаш во историјата не дошло до масовно мешање помеѓу бугарите и македонците. Во 19 век, населението во Бугарија, со помош на Русија, успеало повторно да создаде своја држава, поотогаш нивната пропаганда среде македонците станува уште позасилена, при што неретко се користат и фалсификати, за што ќе зборуваме во некоја друга прилика. Имало периоди кога бугарите и бугарската држава многу им помагале на македонците, ги прибирале македонските бегалци на својата територија и им дозволувале обшествено да се организираат. По Втората светска војна, Бугарија и официјално го призна постоењето на македонската нација на своја територија.
Но имало и периоди на терор и други форми на насилство против македонците. Иднината на нашите два народа е во соживот и пријателство, но и взаемна почит. Се што треба е Бугарија да го признае постоењето на македонската нација, со што ќе стане најдобриот сосед на македонците.